Долговите ги запреа проектите во Берово. Општината ги очекува ветените пари од државата за покривање на 51 одсто од наследените долгови, за да може да тргне напред. Од наследените 26 милиони денари, за една година општината успеала да врати 10, но во моментов таа сѐ уште должи 16 милиони, што и тежат. Со финансиската поддршка од владата, општината ќе се доведе во една стабилна финансиска состојба, ќе подмириме голем дел од обврските и директно ќе се помогне во економскиот развој на општината. Од општината се оптимисти дека во иднина нема да следуваат нови финансиски турбуленции и дека парите на граѓаните ќе се трошат според нивните потреби. Преку неповратните и строго наменски средства за задолжување на општините, граѓаните ќе добиваат сервисни услуги, фирмите доверители ќе си ги добијат парите за сработеното, а преку новиот механизам за планирање на приходите со само 10 посто зголемени од просекот на последните три години, ќе се овозможи реална проекција на општинските буџети и ќе се спречи трупањето на долгови и посебно ќе се зајакне фискалниот капацитет на општината. Берово е една од деветте општини во регионот кои се надеваат на финансиска помош од државата за враќање на 50 одсто од долговите. Состојбата е најкритична во Делчево, каде новиот мандат Трајковски го почна со долг од над 200 милиони денари и блокирана сметка.